Советот е да ја почитуваат оваа земја, земјава и да ја промовираат во странство. Ова книга е пред се начин за промовирање на Македонија во Италија. И ја мислам дека има многу можности за зелен туризам во Северна Македонија и за тоа ја напишал книгата. Мора Македонија да се знае подобро во странство и туристи од Италија и од Европа да знаат дека можат да доаѓат тука за хайкинг, активности во природата и дека има многу да се истражува тука. Живе тука 4 години и пол, многу уживам во земјава и така природно се прави книгата со искуството што го имам тука. Ја мислам дека не многу во Италија знаат дека има една прекрасна земја како е Северна Македонија и не знаат дека можат да доаѓат тука и да уживаат во убавините на земјава.